Разрешен сум заради партиски притисоци, обвинува Ерол Муслиу, поранешниот прв човек на агенцијата за разузнавање. Тој во својата реакција напиша дека е разочаран, бидејќи според него председателката Силјановска Давкова приносењето на одлуката за негово разрешување надвладеала партиската логика. Муслиу беше назначен од Пендаровски и од мај 2023 година му тече вториот мандат со важност до 2027. Според Законот за Агенција за разузнавање, основи за разрешување на директорот пред истекот на мандатот се ако не постапува согласно со законот или ако нестручно и несовесно извршува функцијата. Од кабинетот на председателката во соопштението напишаа КУСО дека одлуката за смена на Муслиу ја донела согласно незините уставни и законски надлежности. Муслиу пак во писмото до јавност нагласи дека не му била дадена можност за информативна средба со председателката. Без да навлегувам во политичката логика и автономијата при одлучувањето за моето разрешување. Очигледно е дека председателката попушти пред партиските притисоци. Законската оправданост и мерит системот за кој цело време зборува председателката, за жал во случајот со моето разрешување отсуствуваат. На писмото на Муслиу пристигна реакција од ВМРО ДПМН, откаде велат дека е безобразно и некоректно тој да говори за професионализам и мерит систем, бидејќи од Агенцијата за разузнавање направил партиски штаб на СДС, организирајќи хајки и напади, пресметувајќи се со ВМРО ДПМН, со новинари и медиуми. Од владеачката партија велат дека за неговото работење доволно говори податокот, дека додека тој е директор, неговата сопруга со помош на владата доаѓа до грант од 620 000 евра за работа која е дејност на службата на сопругот. Со реакција се огласија и од ВЛЕН, откаде велат дека лицемерно опозицијската ДУИ да лее крокодилски солзи за смената на Ерол Муслиу, кога во 2019 година Османи и Груби побарале да се преиспита одлуката за назначување на Муслиу за прв човек на Агенцијата за разузнавање. Инаку по прв пат, начело на оваа доста значајна институција, ќе имаме жена. Новата директорка на Агенцијата за разузнавање е Габриела Јаковлева, а за заменичка е назначена Ивана Стојановска, за кои во сообштенијето од кабинетот на председателката нема повеќе детали, туку само дека се долгогодишни професионалци во Агенцијата за разузнавање.